После една година подготовки, Скопје Сити Мол ги пречека љубителите на автомобили. За разлика од сите досегашни манифестации од овој тип, кои во скорешното минато ги нема многу, овој пат освен кон сегашноста, погледот беше насочен и кон алтернативната иднина. Сите намерни и случајни посетители на настанот беа пријатно изненадени од многобројноста на електричните тротинети, велосипеди и скутери. Тие во вистинска мерка ни ја прикажуваа насоката во која ќе се движи урбаната мобилност. Дури и кај нас, во оваа наша средина, во која цврсто владеат конзервативните сваќања. Тоа пак како позитивна страна беше истакнато со присуството на олдтајмерите. Скоро сите од нив беа во идеална состојба, повеќето и регистрирани за секојдневен сообраќај. Но и покрај староста на нашиот возен парк, во него сепак доминираат современите автомобили. Со нив како основен стожер, манифестацијата на Скопје Сити Мол ја заокружи идејата за своевиден времеплов, обединувајќи ги иднината, минатото и сегашноста. Следењето на трендовите во ова време е исклучително важно и токму во тоа го гледаме придонесот на викенд настанот организиран од Скопје Сити Мол. На него сите љубители на автомобилската индустрија и следбеници на технологијата имаа можност да допатуваат низ времето, при тоа соочувајќи се со трилемата каде да го задржат своето внимание: на олдтајмерите кои го претставуваа минатото, на новите возила од сегашноста или пак на електричните алтернативи за иднината.